И постарите зависни од телефони, се информираат, комуницираат, не се разделуваат од нив. Телефонот им е постојано во рака, дома, во парк, дури додека чекаат ред кај лекар. Анкетата покажува сѐ повеќе возрасни лица користат паметни телефони секојдневно, за вести, временска прогноза, социјални мрежи и видеоповици со семејството. Технологијата која некогаш им била страшна, сега е дел од нивното секојдневие. Велат, корисно е, практично и го носи светот поблиску. Е, гледам, користам. Потребно ли е? Па гледам, ја сега гледам тука владата нешто за покачувањето, ама дека без него нема мрдање. Такво дојде времето. Телефон е важен. Ако нема телефон, нема да знаеш. Е, па нема да знаеш што се случува. Иначе вестите кај вас што гледаме и тоа, информациите. Меѓутоа, телефонот е друго. Побрзо доаѓаат до информациите, ама ви, благодарение на вашата телевизија, имаме повише информации за сѐ. Е, дека младите, дека сега децата без на школа сѐ со телефон са, нема. Е, па сѐ со телефон са, нема. И со телефон спијат. Да. А корисен ли е? Па да, ако немам што правиме сега, можеш од секое место да се исконтактираш. Мобилен телефон користите ли? Користим. Да, бе. Да, за контакт сам. Шо телефони? Те за нив се расправаме, не работат, не знаат. И додека од една страна поголем дел од анкетата покажа дека постарите користат телефон, имаше и мал дел кои сѐ уште остануваат со старите практики. Е, па оти немам, стар човек немам телефон. Не ми треба, не ми треба. Телефон? Не, не користам, не. Не ми треба, што ми треба? Инаку мобилниот телефон сѐ повеќе станува нов сојузник на постарите, не само за информирање, туку и за чувството на поврзаност со современиот живот.